Во пресрет на најголемиот христијански празник Великден и во очекување на убавата вест за воскресението Христово, собрани сме во убавиот амбиент на Струмичкиот градски парк, за да му се израдуваме на резултатот од еден ангажман кој е во функција на развојот на струмичкиот фудбал и на спортот воопшто. Денес го предаваме во употреба првото фудбалско игралиште со вештачка трева во Струмица, спортски објект за кој се надевам дека ќе ги даде очекуваните бенефити. Со тоа, помошното игралиште на фудбалскиот стадион Младост добива нов лик и прераснува во современ фудбалски терен по европски терк. Ова игралиште е плод на проектот во кој како партнери се јавуваат Општина Струмица и Фудбалската федерација на Македонија. Целиот овој проект финансиски тежи околу 430 000 евра, од кој најголемиот дел од 330 000 евра ги обезбедува Општина Струмица од своји буџетски средства, а 100 000 евра во вештачка трева се донација од Фудбалската федерација на Македонија преку програмата на УЕФА Хеттрик. Со подпишувањето на договорот за изградба на игралиштето, Општина Струмица го презеде својот дел од врските. И благодариме на Фудбалската федерација на Македонија, што и Струмица ја вклучија во овој убав проект. Најпрвин, Општината ги разреши имотноправните односи, ја завршивме процедурата за добивање на трајно користење на локацијата од страна на државата, ја завршивме целосно необходната урбанистичка и техничка документација, обезбедивме одобрение за градба и преминавме на реализација на сите подготвителни работи во кои спаѓаат изравнување на земиштето и изградба на соодветен дренажен систем, а со поставување на вештачката трева беше извршено и оградување на игралиштето, како и поставување на необходната опрема за еден фудбалски терен. Втората фаза на проектот, кој што следува, предвидува изградба на трибина со капацитет од 200 седишта, поставување 6 столбови со рефлектори за одигрување ноќни надпревари, изградба на совлекувални, како и паркинг простор, каде што конечниот излет на ова игралиште целосно ќе се вклопи во постоечките спортски објекти и во оние кои се во фаза на изградба, кои ќе ги гледаме позади нас, како што е објектот на Горан Пандев, со што Струмица ќе го има најубавиот спортски комплекс во државата. Што сето тоа ќе значи за развојот на фудбалот и на спортот воопшто во нашиот град, може само да се предпостави. Струмица е спортски и фудбалски град и сето тоа го заслужува. Тоа го заслужуваат и сегашните и идните спортисти, особено младите, кои преку спортот ќе вложуваат во собственото здравје, но и ќе го дадат својот влог за продолжувањето на исклучително богатата спортска традиција во Струмица. Во прилог на тоа е фактот дека нашиот град за неколку години ќе ја прослави 100 годишнината од постоењето на фудбалот во Струмица. Фудбалските клубови Беласица и Диверија во својата долгогодишна историја бележеле бројни успеси кои представуваат гордост на струмичани. Покрај тоа, Струмица е позната како фудбалски расадник од кој израснале голем број фудбалери кои го прославиле струмичкиот и македонскиот фудбал, креирајќи богата интернационална кариера. За жал, фудбалот во Струмица доживува криза, но јас сум убеден дека таа криза наскоро ќе биде надмината и струмичкиот фудбал ќе се врати на високото место кое го заслужува. Ова фудбалско игралиште со вештачка трева, како едно од 10 такви во државата, меѓу другото ја има и таа важна функција. Драги пријатели, влюбеници во фудбалот, нека ни е со среќа новото фудбалско игралиште со вештачка трева и нека биде значаен исчекор за враќање на светлите мигови на струмичкиот фудбал. Со тоа, официјално го прогласувам запуштен во употреба новиот фудбалски стадион. Ви благодарам на сите.